Во случај кога некој од собствениците на станот при вршење на градежно занаетчески работи или при реновирање не се придржува кон одредениот термин за реновирање, односно за одмор, кој, како што спомнавме, се однесува од 15 до 17 и од 22 до 8 часот наутро, тогаш тој го нарушува редот и мирот, собствениците, другите собственици кои се оштетени на некој начин, им се нарушува редот и мирот, треба да пријават во органот кој е надлежен за одржување на ред и мир.